Денес е недела, 27 октомври 2024 година, 301-виот ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 65 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 6 часот и 1 минута, а ќе зајде во 16 часот и 34 минути. Денот трае 10 часа и 34 минути. Месечината, која е во фаза на трета четвртина, ќе изгрее во 1 часот и 52 минути, а ќе зајде во 14 часот и 35 минути.